Го гледате најновото издание на регионалните вести прво за оваа работна недела. Никогаш сосема недостапни, денес не можеме да го замислиме животот без нив. Мобилните телефони и интернетот, за тоа колку ни го олеснуваат секојдневието и дали знаеме правилно да ги користиме, кои апликации не очекуваат во иднина во првиот прилог во вестите. Ако седнеме еден човек од минатото, 1917 година, и седнеме еден човек од денешна дата, 2017 година, и ставиме на завеса помеѓу нив, значи да не се гледат. Само да знаат дека едниот е од таа година, другиот од денешно време. Ако тој што е од 1917 го прашува, овој од 2017, прашање за обштеството, за напредокот, за технологијата, за астрологија, за физика, без да го гледа, а от тој другиот од другата страна ги пробарува одговорите на интернет или на мобилен телефон, тогаш ќе речат колку човештвото напреднало за 100 години, колку луѓето сега знаат поиќе него што знаеме ние, кои што сме од минатото во последните 100 години. Но ако го земеме фактот дека на човекот од денешницата му го тргнеме телефонот, односно да нема пристап до овие информации, тогаш може би на најосновните прашања човекот од денешницата ќе падне. Да речеме кое време се сади, кога изгрева сонцето, кои се природни феномени, да речам што луѓето од минатото го имале од искуство, а луѓето од денешницата го имаат од препорак или од прочитана информација негде. Тогаш ќе види колку како заедница, како човечки род може би сме отишле малку поназад во таа социјална компонента и во таа компонента колку малку знаеме за светот што не обкружува. Токму со оваа парадигма од професор на Англиски универзитет на наједноставен начин го опишува влијанието на мобилните телефони и интернетот денес Ѓорѓи Рафаеловски од Технолошкиот парк на Универзитетот на Југоисточна Европа. Мобилниот далечната 1973 година како концепт за прв пат ја здогледа светлината на денот. Од тогаш станува дел од нашето секојдневие. Истиот нуди неограничена листа на работи и со тоа представува алатка која секогаш може да помогне во доедуцирањето на еден човек. Придобивки долго користењето на смарт телефоните се неограничени. Така да, денеска телефонот представува покрај возилото собствено што го имаме, може би највредниот дел од опремата што носиме со себе. Тоа е еден мал процесор преку кој може да извршуваме безброј работи и во иднина верувам дека тие работи само ќе се прошируваат. Значи не е ограничена таа листа на работи што можеме да ги уживаме, да речем, од мобилниот телефон. Така да ако пред 10-15 години сме можеле само да се јавиме или да направиме повик со некој од далечина, денес мобилниот телефон заменува најмалце 50 апликации и други, кој што во минатото биле неинтегриран дел на мобилните телефони. Например, можеме да се јавиме, можеме да комуницираме директно преку пораки, имаме видеото како камера, имаме фотоапарат на него, имаме подсетник, имаме мобилно или електронско банкарство, преку кој можеме да плаќаме сметки или да видиме состојбата. Но имаме и ред други алатки кои што денес се интегрален дел од мобилниот телефон. Например, 73% од луѓето што имаат мобилен телефон се будат со будилникот, односно алармот од мобилните телефони. Така да тој станува секојдневие на она што го имаме од утрото кога веќе се разбудиме до вечерта кога веќе легнеме. Финансиски трансакции, контролирање на уреди во домаќинството, поврзани со интернет. Ова се само дел од идните апликации кои ќе ни го олеснат секојдневието во иднина токму преку мобилните телефони. Моментално најактуелни се две теми во светските апликации, односно инвестирање во апликации, оно што се произведува како апликација мобилна. А тоа се финтек и IoT. Финтек представува се оно што е финансиски трансакции преку мобилните телефони. Така да, светскиот тренд оди на исфрлање на медиаторите, односно на посредиците во финансиските трансакции. Тоа се моментално банките, да речем, поголемите финансиски друштва. Така да, во иднина насоката ќе оди на тоа дека ќе можеме да си префрламе пари едни на други без посредство на банки. Ќе можеме да плаќаме директно без да користиме апликацијата на банката. Односно, секој ќе си има посебна сметка или посебна виртуелна сметка кој што ќе може сите трансакции како физичко лице или како правно лице да ги прави кон другите ентитети преку одредена апликација.
Така да, во иднина ќе можеме и преку ресторанот сметката да поделиме на сите 4 лица, ако седиме да речем 4 луѓе, пиеме кафенце во одреден ресторан. Еден да плати сметката, сите други веднаш истата секунда да дадат баш толку пари колку што треба за да се покрие, без да се ваѓат физички парите од џеп, без да има реални опипливи средства. Така да дури денес негде над 60-70% од парите се во виртуелна валута. Ги немаме физички ке нас во новчаник и во џеп. И тој свет на финтек има неограничени можности. Тој допрва сега се развива и допрва таму ке има многу и идни апликации кои што ке ни го олеснуваат животот секојдневно. IoT значи интегриран систем на сите апарати во домакинството и на работа кои што се поврзани на интернет. Така да пред 5-10 години не сме можеле да замислиме дека можеме да запалиме бојлер дома, дека можеме да вклучиме машина од мобилниот телефон, дека можеме да подесиме температурата на собата да биде идеално спрема она што се нарекува наши потреби и наши желби. Односно, ќе можеме директно да им пристапиме на апаратите во домакинството и во канцеларијата без да бидеме физички присутни таму. Ова исто така возможува и креирање на репорти, односно на повратни извештаи како работат апаратите во домакинството или во индустријата или на работното место, кај што подоцна ќе можеме да ги анализираме и да видиме каде е проблемот, односно кој апарат како работи, дали не е енергетски ефикасен или не е енергетски ефикасен или треба подобрување во некој сегмент или друг. Едутек исто така е нов сегмент кој што има неограничени можности, односно сега веќе свесни сме дека најголемите едукативни алатки и системи во светот стануваат бесплатни или стануваат мобилни. Така да веќе можеме да најдеме безброј книги во електронска форма, во PDF, да речам, форма кои што се бесплатни може да ги користат да се користат сегде, глобално, во цел свет. Податоците на глобалниот индекс на конкурентност на Светскиот економски форум покажуваат дека на 100 жители во Македонија има 108 телефонски предплатници. Најмногу мобилни телефони во регионот користат црногорците, каде на 100 жители има 178 предплатници. По нив следуваат бугарите и хрватите. Од регионот, србите и граѓаните на Босна и Херцеговина се во групата на оние што најмалку користат мобилни телефони, односно 73 предплатници на 100 жители, а во Босна и Херцеговина 89. Зголемен бројот на одобренија за градба во Полошко во јануари во однос на истиот месец минатата година. Состојбата по градови е сменета. Ако лани Тетово беше на првото место по бројот на издадени одобренија, годинава тоа е Гостивар. Двојно повеќе одобренија за градба во Полошкиот регион се издадени во јануари годинава, во однос на истиот месец лани. Според податоците на Државниот завод за статистика, годинава издадени се вкупно 67 одобренија за градби, наспроти 30 минатата година. Гостивар во јануари годинава е на првото место по бројот на издадени одобренија, 37, додека пак во истиот месец минатата година немало ни едно. И во Теарце во однос на лани зголемен е бројот на издадени одобренија за градба, 11 наспрема 3. Во Тетово состојбата е обратна. Во првиот месец годинава помалку се градело, така што издадени се само 3 одобренија, наспроти 11 во јануари 2016 година. По 4 одобренија годинава во јануари се издадени во Боговиње и во Брвеница, по 3 во Врапчиште и во Желино, додека по 1 во Јегуновце и во Маврово и Ростуша. Според издадените одобренија за градење, предвидената вредност на објектите во Полошко изнесува 463.047 денари, што е речиси тројно повеќе во однос на истиот месец предходната година. Според Државниот завод за статистика, во извештајниот период е предвидена изградба на 84 станови со вкупна корисна површина од 13.648 метри квадратни.
Полицијата по предходна судска наредба во Гостиварска Лакавица одзеде огревно дрво. На автопат од Гостивар Тетово, СВР Тетово, регистрираше уште една сообраќајка предизвикана од животно. Со судска наредба вчера попладно од 18 до 19 часот, полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица Гостивар, извршиле претрес во дворот куќата на 31 годишник во Гостиварска Лакавица. При претресот во дворот се пронајдено околу 22 метри кубни огревно дрво без печат и потребната документација. Тие се одземени и предадени се на шумската полиција. По расчистување на сите поединости, собственикот ќе се соочи со поднесок. На автопат од Гостивар Тетово кај клучката за Жеровјане, вчера околу 14 часот патничко возило од Ситроен C1 со скопски регистарски таблици удрило и усмртило куче бездомник, кое неконтролирано се движело по коловозот. Од удирањето во животното нема повредени, а причината е само значителна материјална штета. На гостиварското подрачје вчера вечер се случиле две кражби во казино и во куќа. Кражбите ги извршиле засега непознати маскирани лица. Казино во Гостивар и куќа во селото Галате вчера вечер станале мета на маскирани разбойници. Кражбата во казиното на улицата Борче Јовановски ја пријавил вработен во 23 часот, а се случила час и половина пред тоа. Ја извршиле три непознати маскирани лица. Тие најпрво се искачиле на покривот од постар објект во непосредна близина и преку отворениот прозорец од казиното влегле внатре. Според информациите од полицијата, внатре насилно ја отвориле алуминиумската врата од менаџерската канцеларија, каде имало два метални сефа. Сефовите ги отвориле со клучеви кои биле оставени на бирото и одзеле 1 милион и 750 илјади денари, потоа со пленот побегнале. Втората кражба е регистрирана во Галате околу 21 часот и 20 минути во куќа на 70 годишен жител на селото. За сега непознат маскиран разбойник насилно ја отворил двокрилната дрвена врата во приземјето на куќата, влегол внатре и целосно ги пребарал сите простории. Од дрвена кутија во плакар во спалната одзел околу 6.000 денари. Пред вратата го затекнал собственикот на куќата и за да избега го удрил со метална шипка по главата, нанесувајќи му телесни повреди. Од СВР Тетово сообштуваат дека и во двата случаја е извршен увид и се работи на расветлување на случаите и откривање на сторителите. На 12. март 2017 година во Скопје почина Вања Лазарова, македонската музичка легенда чиј што глас ги восхитуваше луѓето од различни меридијани, носејќи го во себе безвременскиот сензибилитет на својот народ низ безсмртната лиричност на македонската народна песна. Режи си 70 години целата своја професионална и лична ангажираност. Вања Лазарова ја посвети на афирмацијата на македонската фолклорна традиција, како неодминлив и со право речено најбележит сегмент од македонскиот културен и национален идентитет. Многобројни се интерпретаторите чии што песни народот ги зел за свој, зашто биле отпејани со ненадминат вокален артизам и оставиле собствен оригинален печат во колективното паметење и музичко препознавање на еден народ. Вања Лазарова Димитровска е родена во село Страцин, Кратовско, во 1929 година. Завршила учителска школа во Скопје, музички ексклузивец на македонската радио и телевизија, член на ансамблот Танец, а последните години од својот работен век ги поминала во културното уметничко друштво Билјана при сојузот на слепи лица на град Скопје, каде што ќе остане запаметена по својот професионализам и исклучителен хуманизам, но пред се по мотивирачката љубов кон македонското фолклорно наследство. Во темата на денот, Радио Слободна Европа ја анализира состојбата во Турција, каде треба да се одржи референдум по повод зголемувањето на надлежностите на председателот. Лидерот на главната опозицијска партија во Турција, Републиканската народна партија, Кемал Килиќдароглу, предвидува дека Турција ќе гласа против зголемувањето на властувањата на председателот Реџеп Тајип Ердоган. Според Килиќдароглу, референдумот нема да успее поради тоа што и во самата партија на Ердоган се појавиле противења на предложените уставни промени со кои се менува политичкиот систем во Турција.
Една личност ќе има многу моќ и влијание и тоа ќе представува опасност за единината на Турција, вели Килиќдарогу додавајки. Ние сакаме на нашите деца да им ја оставиме Турција со развиена демократија, независно судство и слободни медиуми. Со измените се намалува моќта на премиерот, а му се дозволува на шефот на државата да наименува министри и да владее со декрети. Тој ќе има контрола врз судството, како и врз извршната и законодавната власт, со што, според критичарите, вклучувајќи и многу западни влади, се брише демократијата во земјата. Председателот Ердоган вели дека промените се необходни за да биде зачувана стабилноста на земјата. И оти Турција ќе биде со политички систем, како што го имаат Соединетите држави и Франција. Турските провладини вестници објавуваат анкети кои покажуваат дека референдумот ќе успе, додека опозицијските вестници објавуваат анкети со спротивен резултат. Како и да е, ефектите од кампањата се проширија и во Европа. Турција и Холандија влегоа во војна на зборови откако холандските власти не им дозволија на турски министри да зборуваат за референдумот во Ротердам. Полицијата интервенираше за растурање на протестите до кои дојде пред турскиот конзулат во градот. Ердоган дури обвини дека нацизмот се уште бил жив на Западот. Бунлар не сијасет билиор, не улустарарасни дипломаси недир буну билиор. Бунлар бу кадар юркек, бу кадар коркак, бунлар нази калынтиси, бунлар фашист, буну бөле билиниз. Ердоган тоа предходно го изјави откако во Германија беа забранети неколку митинзи на турски министри. Во Холандија живеат околу 400.000 луѓе со турско потекло, додека во Германија нивниот број е околу 1.400.000. Обединетите нации соопштија дека 2016-та била најлошата година за децата во Сирија, во која веќе 6 години се води граѓанска војна. Според податоците на УНИЦЕФ, лани во Сирија биле убиени најмалку 652 деца, додека милиони деца страдале како бегалци, повеќето од децата загинале во борбите, додека другите починале поради недостигот лекови или намирници. Се проценува дека досега во конфликтот загинале околу 300.000 луѓе, додека милиони други ги напуштиле своите домови. Најмалку 8 лица загинаа денеска во експлозија на автомобил бомба во близина на хотелот Велија во главниот град на Сомалија, Могадишу. Директорот на итната служба Абдикадир Абдирахман изјави дека тие ги презеле телата на 8-мината загинати и изгрежуваат уште 7 повредени лица. За сега никој не ја презеде одговорноста за нападот, но западните медиуми наведуваат дека радикалната група Ал-Шебаб често изведува вакви напади во Сомалија. Возач на автобус кој е загубил контролата врз возилото влетел во маса народ во градот Гонаив на Хаити, при што прво усмртил еден пешак и повредил уште еден, за потоа при обид за бегство се забил во локален музички оркестар и убил уште 38 лица, соопштија локалните представници. Уште 13 лица се повредени во овој инцидент што се случил околу 4 часот изутрина по локално време во овој северен град, во кој живеат околу 300.000 лица, а кој од престолнината Порто-Пренс е одалечен околу 150 километри. Возачот на автобусот на приватната компанија Blue Sky потоа се забил во три групи улични музичари, додека со голема брзина се обидувал да избега од местото на несреќата, оставајќи зад себе крв на сите страни. Граѓаните на Холандија, односно 12,9 милиони луѓе со право на глас, во среда ќе гласаат на парламентарни избори на кои учествуваат 28 партии со вкупно 1114 кандидати за 150 пратенички места. Според аналитичарите, главната битка ќе се води меѓу либералната партија на холандскиот премиер Марк Руте и партијата за слобода на екстремниот десничар Герт Вилдерс. Последните резултати на анкетите говорат дека антиевропската и антиисламистичка партија на Вилдерс би можела да постигне најдобри резултати од своето формирање во 2006 година, но тоа не значи дека ќе ја добијат власта. Се очекува и следната холандска влада да биде коалициска, а повеќето партии се изјаснија дека не сакаат во коалиција со партијата за слобода. На два најголеми берлински аеродроми откажани се стотина летови, бидејќи вработените по вторпат во последниве 4 дена одлучуваат да штрајкуваат. Вработените од аеродромите штрајкуваа во петокот, но одлучиле денеска да го повторат протестот поради тоа што работодавачите не реагирале на претходниот протест, па понудиле нов договор за плата, поради кој и се бунат работниците. На аеродромот Тегел до вторник ќе бидат откажани 448, а на Шенефелд 194 лета.
Денес имавме облачно време наместа со сончеви периоди. Утрото беше постудено со температури од минус 4 до 5, а дневните од 6 до 13 степени Целзиусови. Слично време не очекува и утре, облачно со повремени сончеви периоди, но со благ пораст на температурите. Минималните ќе се движат од минус 3 до 6, а максималните од 4 до 15 степени Целзиусови. Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.